Господине Муслиу, Кодзијас доаѓа повторно во Македонија, односно сега во Охрид, што значи трета средба помеѓу министрите за надворешни работи на Македонија и Грција. Каква порака, и тоа трета средба во помалку од еден месец, што значи ова за преговорите? Мислам дека ова значи дека се ближиме кон крајот. Мислам дека тоа значи и ова е прва средба кај нас, тоа што е втора средба, но прва средба кај нас после излагањето од двете страни на своите ставови во однос на спорот. Така да мислам дека ова е веќе забрзување на целиот процес, самиот факт дека брзо се случува, значи дека се приближуваме кон крајот и се надевам, а и според најавата и на премиерот, дека финалната средба ќе биде помеѓу двајцата премиери, што е нормално во вакви дипломатски преговори, да евентуалните договори ги завршуваат, нели ги крунисуваат на состаноци премиерите. Мислам дека реално тоа значи тоа. Да имаше некоја закочување на целиот процес, немаше ни состанокот да се одржи. Така да верувам, влегуваме во финалната фаза на привршување на процесот. Некој да не знае што се случува, повеќето не знаеме ние точно што се случува околу преговорите со МЕТА, но велам некој да не знае како функционираат меѓународните односи, многу едноставно може да се детектира. Доколку има зачестени средби на било кое ниво, се разбира колку повисоко толку подобро, тоа значи дека постои одредена надеж дека некој спор може да се реши во случајов, нели, говориме околу спорот за името. Така да зачестените средби на грчкиот министер за надворешни со нашиот министер за надворешни, мислам дека се еден позитивен сигнал, иако се разбира прашањето е многу на некој начин нешто е проблематично, туку самото прашање е многу сензитивно за Македонија пред се. И затоа никој не може со сигурност да каже дали ова значи дека ќе има решение или ова значи дека нема да има решение. Едноставно на крај може за некоја ситница условно кажано и да нема решение, иако сите се надеваме, се разбира дека до решение ќе дојде. Ако претходните изјави беа така со подипломатски речник, може ли сега да се очекува некакво официјален конечен исход или прерано? Не може да се очекува конечен исход, но може да се очекува дека преговорите како такви се во одредена понапредна фаза од она што беа, да кажеме, пред 2 или пред 3 месеци. Јас и уште минатата година велев, не треба да се избрзува ниту нашите официјални представници, ниту аналитичарите, ниту медиумите, не треба да се избрзува и да се лицитираат одредени датуми. Едноставно 2018 година кога може да се реши овој спор, ако има желба и од едната и од другата страна. Сега желба има, но прашање дали ќе има и договор. Пак ќе кажам, сите се надеваме, се уште се разбира, имаме многу малку информации околу тоа дали е нешто договорено, што е договорено и како е договорено, но верувам дека доколку преговорите одат во позитивна насока, многу брзо, можеби за месец до 2 ќе имаме одредени информации, тогаш ќе можеме да говориме поконкретно. Договорите ќе завршат дента кога ќе се договорат двете страни. Јас знам, исто можам и по себе да оценем дека сите ние као општество немаме трпение, сакаме целиот процес да заврши, баш поред тоа инсистираме на било какви информации. Ова е процес на преговори и мислам дека е доброто во сето ова е доброто што двете страни се воздржани, дека процесот го водат баш така како што треба. Дипломатските преговори се секогаш релативно вон јавноста, затоа што знаеме во минатото било која непримерена изјава генерираше тензии во спротивната страна. Мислам дека овој пат беа многу повнимателни во врска со тоа, иако имавме шпекулации преку медиуми, повеќе во грчките него кај нас, но мислам дека самиот факт дека двете страни се воздржуваат од непримерени изјави,
изјавите кои ги даваат се лимитирани, се ограничени, а ми укажува на тоа дека процесот се движи. Ако влезот во НАТО зависи од името, од преговорите, односно исходот од овие преговори, што ако не добиеме решение конкретно? Може да влеземе со привремено некакво решение? Ја мислам дека нема да се оди на таа варијанта, затоа што кај НАТО работата е прилично завршена. Ние имаме покана за НАТО, нам не ни треба нова покана за НАТО. Ние имаме условена покана за НАТО со привршување со завршување на преговорите со грчката страна. Така да, што се однесува до НАТО, мислам дека нема многу широк простор за двете страни. Мислам дека тука треба да се завршат и верувам дека ќе се завршат преговорите и ќе почне процесот на ратификација, кој секако е процес кој трае помеѓу година и пол и 2 години. Затоа што било која членка пред да се учлени во НАТО, сите национални парламенти треба тој договор со НАТО да го ратификуваат. Така да тој дел можеби би дал некоја можност за евентуално довершување на недовршените или на договорените работи кои не можат во моментот да се завршат. Може би 100 пати сум повторил дека Македонија не може да влезе во НАТО без решено спор со Грција. Тоа пред неколку дена и самиот премиер го изјави со цел да се спречат оние шпекулации дека има некакви други опции. Едноставно нема други опции. Но она што е вредно да се напомене дека и да не се најде решение до јули, кога е самитот на НАТО, доколку се најде после решение, Македонија нема да изгуби ништо. Затоа што ние после нема да мораме да го чекаме следниот самит на НАТО за да добиеме покана, туку поканата ќе имаме автоматски на онаа средба на НАТО министрите. Така да ја пак ќе кажам, рамката е 2018 година и тоа само поради фактот дека и ние имаме избори и грците имаат избори во 2019 година. Дали ќе биде тоа јуни, дали ќе биде јули, дали ќе биде септември или октомври, не знаеме, но она што ќе го знаеме за месец до два е дали преговорите се движат во добра насока. За сега претпоставам со овие зачестени средби преговорите се движат во добра насока, но доколку тие средби потоа разречат на некој начин или не добиваме никакви нови информации, тоа ќе биде еден негативен презнак. Доколку тие продолжат со такво интензивно темпо да се случуваат, па и после самитот на НАТО, доколку не се најде претходно решение, тоа е добар знак. Така, ако се земе предвид влијанието на Русија, односно изјавите кои што претходно ги немаше многу, Добре. како тоа влијае? Дали тоа може би еден вид на катализатор на целиот процес? Не, Русија ги користи балканските држави како начин една медиумска прокси, еден медиумски прокси судир со Западот. Целиот Балкан е генерално во интересната сфера пред се на Европа, но и на САД преку НАТО. Значи САД заедно со своите европски сојузници. Тоа е веќе така во последните 3 децении. Генералното јавно мнение е наклонето кон процесите на евроатлантска интеграција за оние неколку држави кои што стана надвор од тие процеси, за жал меѓу нив и Македонија, така да Русија не може да влие Македонија или македонското јавно мислење да се свртат против. Знаеме дека има многу истражување на јавно мнение и јас објавив во изминатите 10 на 15 години повеќе, во кои што секогаш она поддршка за влез во ЕУ и за влез во НАТО е над 60%, некојаш дури стигаш и до 90%. Но она што може Русија да го направи е да се обиде да влие затоа што постојат одредени, затоа пишуваат и грчките медиуми, одредени врски помеѓу помалиот партнер на СИРИЗА во владата, односно Каменос, со одредени структури во Русија, така да доколку влие Русија, доколку успее да на некој начин се наметне како дел од овој процес, тоа ќе биде преку Грција, не преку Македонија. Мислам дека тоа ни оди во прилог и заинтересираноста на нашите евроатлантски партнери е зголемена да тоа се случи во моментот. Иначе ние сме имале поддршка и од Америка и од Европската унија през целиот процес да станеме членка и тоа го покажувале и со самото потпишување на
договор за стабилизација и асоциација кој го подпишавме, да не забораваме, во услови кога кај нас имаше и конфликт, но нашите партнери покажаа волја и покажа свесност дека тоа треба да се случи. Така да низ целиот процес, иако низ медиумите ние слушаме разногласија во однос на нашите партнери, мислам дека они го покажале добрата намера кон Македонија врз целиот процес. Но од друга страна и членките на НАТО и Европската Унија се лимитирани од правото, од правилото, консензуалното правило кое кај ни важи, така да сите членки од НАТО и Европската Унија треба да се согласат во однос на некои ставови, што за нас како мала држава и на членка на НАТО и Европската Унија секако е заштитен механизам кој ние може да го користиме кога ќе станеме полноправна членка.